Сите што имаа забелешки и се незадоволни од распределбата на пари од Министерството за култура, тоа може да го сторат веднаш, повика денес министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска. Во тек е времето, течи времето за поднесување на жалба. Ги повикувам сите кои што сметаат дека на било кој начин биле обесправени, откако ќе ги добијат своите решенија, имаат забелешки по однос на одобрени проекти и сума, да поднесат жалба. Комисијата сето тоа добро ќе го разгледа и ќе одлучи по однос на нивните жалби. Од локалната самоуправа Штип пред неколку дена во јавноста изнесоа голем револт, бидејќи на фестивалот Макфест му беа доделени нешто над 400.000 денари, за што градоначалникот Иван Јорданов изјави дека е деградација и казна за Штип, бидејќи власта ја има ВМРО-ДПМНЕ. Дали Штип ќе ја искористи новата шанса? Поучени од минатото, имајќи во предвид дека и претходната година добивме срамни 400.000 денари, кои што не ги искористивме, ги вративме, ни беше укажано дека имаме можност да ја обжалиме оваа висина на финансиски средства. Го направивме тоа, но не беше прифатена нашата жалба. Така да, јасна е тенденцијата, јасен е политичкиот реваншизам и понижувањето кое што го прави Министерството за култура према фестивалот Макфест, према Штипјани, према забавната музика, према целата македонска естрада. Годинава Министерството за култура за проекти од јавен интерес има буџет од 12,6 милиони евра.